Мајка и ќерка се пронајдени мртви во Тетовско Слатино. Полицијата го потврди случајот. Во Тетово е Даниела Билбиловска. Даниела, што знаеме за сега за случајот? Во моментов се наоѓаме тука во дворот на клиничката болница во Тетово, каде што сѐ уште е забележливо полициското присуство, додека во Одделението за судска медицина се врши обдукција на двете починати тела, на мајката на возраст од 36 години и нејзината малолетна ќерка на возраст од 4 години. Во овој момент сѐ уште не можеме да потврдиме за што се работи, во какви околности настанала смртта, дали се работи за убиство или пак можеби, како што се шпекулира, несреќен случај или труење. Сите надлежни институции се повикуваат на резултатите од обдукцијата, која што треба да ги покаже точните причини за смртта на двете лица. Од СВР Тетово единствено денес добивме официјално соопштение во кое што се вели дека случајот е пријавен околу 14 часот, кога мајката на 36-годишната жена отишла во нивниот дом и ги пронашла безживотните тела на нејзината ќерка и малолетната внука, пошто повикала лекар од ТРЦ, кој што пак ја констатирал смртта и повикал полиција. Екипите на полицијата заедно со јавен обвинител отишле на местото, местото било обезбедено и бил извршен увид. Останатите членови од семејството, како таткото на детето, односно сопругот на 36-годишната жена и уште еден син, кој што исто така бил малолетен, на возраст од 9 години, биле донесени тука во клиничката болница на преглед, пошто детето, заедно со службите од Центарот за социјална работа и по одлука на доктор, било префрлено во невропсихијатрија во Скопје, затоа што не одговарало на прашањата. Таткото пак, односно сопругот на починатата, од тука, во болницата, со полициско возило беше спроведен во полициската станица во Тетово на информативен разговор, каде што ќе биде задржан за понатамошна постапка. Предлагам тука да погледнеме дел од атмосферата која што попладнево се одвиваше во клиничката болница во Тетово. Како што веќе споменав, официјални информации нема за тоа што се случило и во какви околности починале двете лица. Од шпекулациите, односно неофицијални информации, дознаваме дека се работи за дисфункционално семејство кое што живеело во субстандардни услови, во куќа во која што немало основна хигиена и била запуштена. Тоа се информациите вечерва кои што можевме да ги споделиме со јавноста. Повеќе информации, како што веќе кажав, ќе покаже обдукцијата на починатите тела. Даниела Билбиловска известува од Тетово по информацијата дека мајка и нејзината малолетна ќерка се пронајдени мртви во домот во Слатино.